Јајца од продавница или домашни од пазарот, штипјани внимателни при изборот. Иако на штипскиот пазар редовно се нудат домашни јајца како природна алтернатива, сѐ поголем број граѓани одлучуваат да купуваат индустриски пакувани јајца од маркетите. Причината, велат, јасна: означени рокови и доверба во безбедноста на производот. Истакнуваат дека во продавница знаат што купуваат, ги гледаат роковите, знаат дека се проверени. Со домашните, како што велат, не знаат ни кога се снесени, ниту колку денови стоеле во гнездото. Не, не, само од продавница. Па поарни се од продавница, па овие селските може повише стојани, муќок, расипани се. Е, па расипани се, муќок се тие, се расипани. Од продавница. Скапо е, како не е скапо. Јеребичови, 10 динари декато. Ама нели разлика домашни вои? Ја не разликувам. Не, од тие не зимам. Е, па не зимам, оти ја беше на село, може се устојани. У гнездо. Е, па устојани, не се пресни, вие викат пресни биле. Од продавница зимам до сега. А тука вие селски што донесат? Не сум погледнала, не знам. Па може се поубави, не знам. Ама не ги зимат. Е, па не сум земала сега, шо? Па не знам. Скапи ли ви се? Не сум прашувала. А тие поубави ли се селски? Од продавница. Но од друга страна, голема улога врз изборот влијае и цената. Ако во продавницата едно чине 8 денари, на пазарот најмалку едно чини 10 денари. Не, не. Зашо? Само, па вие ми се поевтини. Од продавница? Да. А вие колку ги давате? 10 динара вие ги дават, вие се 8. На крајот изборот е личен. Некои се водат по вкусот на традицијата, други по безбедноста и јасните информации, без разлика дали ќе посегнат по домашното јајце од пазарот или по пакувањето од маркетот, штипјани секогаш внимаваат што ставаат на трапезата.